Ден по ограничувањето на цената на овошјето и зеленчукот, рафтовите во маркетите останаа празни. Во гајбите пред поголемите супермаркети, домати, краставици, пиперки и кромит речиси и да нема, а онаму каде што останале, цените и натаму ниту се замрзнати, ниту намалени, туку за жал значително зголемени. Во еден од поголемите ланци на супермаркети, забележавме розеви домати за 180 денари. Министерот за земјоделство рече дека правеле се за секторот да обстане, ама на терен состојбата е сосема поинаква. Произведувачите на овошје и зеленчук алармираа дека не може да работат со загуби, зашто производите ги купуваат скапо, а државата ги приморува да ги продаваат без ќар. За министерот Љупчо Николовски, тоа и не било голем проблем. Најголем дел од цените кои што граѓаните ги платјат, вие ги платјате, сите ние ги платјаме, одат за маржа, не одат за земјоделците. Цената на чинење на производството е повисока, а во овој момент го немаме тоа домашно производство и затоа замрзнувањето или ограничувањето на овие цени нема да влијае на трошоците на земјоделците и на приходот на земјоделците, туку ќе влијае на сите оние кои што сака да профитираат на грбот на граѓаните. И додека од владата смируваа дека се било под контрола, инспекцијата досега извршила на 250 контроли низ цела Македонија и инспекторите регистрирале неколку неправилности. За прекршителите велат ќе имало казни. Од контролите е заклучено дека производите опфатени со одлуката се продаваат по цени во согласно со одлуката и се достапни во продавниците и маркетите ширум земјава. Цените за замрзнување на овошјето и зеленчукот важат за свежите домати, краставици, кромидот, потоа карфиолот, зелените пиперки, гравот, леќата, бананите, портокалите, мандарините и лимоните. Одлуката за определување на високи цени за овие видови овошје и зеленчук ќе трае до крајот на овој месец. Надлежните забележале дека има големи маржи кои изминатиот период достигнали до 250% и дел од производителите на овошје и зеленчук дебело се офајдиле. Откупувачите реагираа дека увезуваат скапо, а обичниот граѓанин дека купувал уште поскапо.